Почна празникот на пастрамалијадата во Штип. Првиот ден изедени над 7000 пастрамалии. Вчерашната вечер помина супер, имаше доста гости, доста народ. Многуте гости и големата побарувачка бара и голема умешност и брзина од келнерите. Годинава како најопитен и најбрз се покажа Иван Миланов, кој победи на трката на келнери. Ми беше чест да учествувам на ова натпреварување, ова ми е прва година и освоив прво место. Им посакувам среќа на следната година на следните натпреварувачи. Второ место освои Игор Стефановиќ од Гевгелија Транс. Истиот натпреварувач лани беше прво место. Сега освои второ место. Трето место освои Влатко од хотел Оаза со 14 секунди. Сепак најголемото внимание на првата вечер од пастрамалијадата предизвика џиновската пастрамалија. За оваа џиновска пастрамалија ни беше потребно 5 часа. Тесто ни треба 25 кила, месо 18 кила, црвен пипер, сол, црн пипер, тоа е зачините. Тоа длжината е 2 метра и 10 сантима. Ширината е 80 сантима. Ова е трета џиновска пастрамалија веќе по ред што ја правиме во Мак Промет. На вкусот на штипската пастрамалија не можеа да му одолеат ниту пејачите. Штип е градот кој што го сакам и пастармалиите штипски се најубавите пастармалии на свет. Кога се работи за пастармалијата, јас сум малку еден од поискусните и знам како серенаџија како се јади најубаво, на фурна, топла, топла. Сево ова заедно секако е причина за гордост на домакините. По девети пат се организира манифестацијата Пастрамалијада. Иначе пастрамалијата е наш специјалитет кој устоја повеќе од 300 години на овие простори. Овие три дена Штип ќе биде центарот на светот, каде ќе има многу добра храна, ќе има изворна забава, ќе има многу гости. Кулминацијата на пастрамалијадата се очекува во недела, кога настапува балканската ѕвезда Цеца, а организирани автобуси со гости се најавуваат од цела Македонија.